Здраво, здраво, добре дојдовте во 53-тото предпоследно издание на Филмополис за оваа година. Централен настан вечерва, доделувањето на 17-тите европски филмски награди. Исто така ќе имаме и еден ретро блок, како и прекрасни инсерти во редовните рубрики Култна сцена и филмска музика. Започнуваме со две сериозни филмски дела. Новите остварувања на докажаните режисерски имиња Майкл Радфорд и Джоел Шумахер. Во адаптацијата на Шекспировиот Трговецот од Венеција брилира големиот Ал Пачино, додека во новата верзија на Фантом од операта гледаме млада актерска екипа гладна за докажување. Да видиме. In Belmont is a lady richly left, and she is fair, and I but the means. Try what my credit can in Venice do. To furnish you to Belmont and fair Portia. If you repay me not on such a day, let the forfeit be an equal pound of your fair flesh. Режисерот што пред 20 години го екранизираше култниот роман на Џорџ Орвел, 1984, британецот Майкл Радфорд, повторно на големото платно ни нуди адаптација на едно големо дело. Овој пат се работи за Трговецот од Венеција на Вилијам Шекспир со една од најголемите актерски звезди во главната улога Ал Пачино, кој го игра еврејскиот трговец Шајлок. Филмот својата премиера ја доживеа на местото на злосторството, Венеција, а овој пат својата официјална кинопремиера ја имаше во Лондон, на која присуствуваше и принцот од Велс. You have the great, of course, the great character like a Shylock. It's just written with such great sensibility and humanity. And then Michael Radford put the script together, the movie script, the adaptation of it, and was very faithful to the play, but at the same time he allowed more room for the visuals in film to explain some of the storylines and to explain why Shylock is the way he is and the kind of victim he becomes through his circumstances. Приказната е сместена во 16-тиот век и зборува за вечната тема љубовта, овој пат помеѓу Базанио, игран од Џозеф Фајнс, и Портија од Белмон, улога на дебитантката Лин Колинс. Заплетот лежи во неможноста на Базанио да плати пари на семејството на неговата љубов, во очаи барајќи помош од неговиот најдобар пријател Антонио, улога на Джереми Ајронс. Но бидејќи ово е во долгови, на сцена настапува еврејскиот трговец Шајлок. When I go to a part, it's always a new role, and I always feel as though I know nothing about acting or anything, and I've never worked before. And here is this role, and I think, how can I, this is, this is not, I shouldn't be doing this, somebody else should be playing this. Со ваква all-star актерска екипа, на филмот му се предвидува добра иднина. А како не би било така, кога 64 годишниот Ал Пачино и на оваа возраст дава се од себе за карактерот кој го игра да го долови на најдобар можен начин и во вистинско светло. Just watching Al work, his commitment, his process, his passion, his intelligence on the text, his bravery as an actor, his exploration, his constant mining and excavating and being the detective on these characters was really an eye-opener. From the acclaimed director of Il Postino, He hath disgraced me, laughed at my losses, mocked at my gains. comes William Shakespeare's The Merchant of Venice. Филмската верзија на класиката на Ендрю Лојд Вебер, мюзиклот Фантом од операта, по долго снимање, конечно ја доживеа својата светска премиера. Патот до киноплатното воопшто не беше лесен, поради тензијата помеѓу актерите и помалку комплицираното сценарио. И покрај интересот на многу познати актерски имиња за учество во филмот, режисерот Џоел Шумахер се одлучи за релативно непознати имиња. I said to Andrew I would only do the film on the condition that the cast be very young, and if they were famous, fine, but if they were unknown, fine. I just wanted the right person for each part, and he said, you can have anyone you want.
but they have to do their own singing. And I said, okay. And that was our deal, and we shook hands, and that's how it happened. Насловната улога ја игра Джерард Батлер, кој Шумахер го опиша како шкотска верзија на Колин Фарел. Британскиот актер Майкл Крафорд, кој играше во оригиналната верзија, не успеа да избори место во кастингот, за жал за многу фанови на театарското шоу. Ема Росам е исто така уште едно име кое надоаѓа, барем според интелигентниот настап во главната женска роља токму во овој филм. Миранда Ричардсон, Мини Драйвер, Джеймс Флит и Виктор Мегваер се останатиот дел од актерската екипа. These things do happen, until you stop these things from happening, this thing does not happen. Ubaldo, andiamo! Prima doggy e my boxy! Amateurs. I did the film, he did the music. It was ideal. He raised the money, he and his partner Austin, so we got to make exactly the movie we wanted to make. And Andrew never pretends to know about film. He's not a film person. And I don't pretend to know about his world either. So we worked together and really made the film I think we'd always wanted to make together. Базиран според истоимениот роман класика од Гастон Леру, Фантом од операта ја раскажува приказната за музичкиот гений Батлер, кој, криејќи се во катакомбите под Париската опера, се влюбува во младиот сопран Кристина и почнува да создава прекрасна музика. Бродвејската поставка на ова шоу од 1987 година има заработено $3 милиарди. Режисерот Шумахер се надева дека неговиот романтичен пристап кон темата со употреба на артефекти ќе го постигне посакуваниот ефект. Стигнавме до главниот дел на вечерашниот Филмополис, доделувањето на европските филмски награди. Веќе 17 пат, секоја година во различен град, Филмската академија, составена од 1600 членови од Европа, прави сума сумарум на тековната година, во која европската кинематографија, како и секогаш, ни нуди различни остварувања на различни јазици, потенцирајќи ја специфичноста и автентичноста на културата на стариот континент. На домашен терен, шпанските филмови се сметаа за главни конкуренти за наградите, меѓутоа, резултатите на крајот беа малку поинакви. Да видиме што се случуваше во Барселона. Bonanit, Barcelona. Прекрасната Барселона беше местото каде оваа година се одржа доделувањето на не толку старите 17 поред европски филмски награди. Иако небото не беше преполно со звезди, тие сепак беа присутни на црвениот тепих и во преубавата дискретна сала, која не дава толку помпезен впечаток како при доделувањето на Оскарите во Холивуд. Well, that's the battle. That's why we continue to make films and we believe in them, and we must, European audiences must go see European films, because otherwise they're missing out. Европската филмска академија е формирана во 1988 година и во неа членуваат 1600 професионалци со цел да ја промовираат европската филмска култура. Европските филмски награди, кои стартуваа како Феликс награди, се пандан на Оскарите и оддавање признание на најзначајните европски филмови во тековната година. Манифестацијата секоја година се сели во различен европски град. Лани се одржа во Берлин, каде главната награда ја доби филмот Збогом Ленин на германскиот режисер Волфганг Бекер. What would happen if only the American cinema exists, you know? I think it's important another cinema, another cinematography is important to exist, it has to exist. And so it's important that Europe can make together, with many countries together, another cinema.
Конечно и добитниците на наградите. Добитникот на мечката во Берлин, германската драма со турски шмек со главав ѕид, беше големиот победник таа вечер во Барселона, односно најдобар европски филм за 2004. Интересно, овој филм ја доби и наградата Златна камера 300 на овогодинешниот Манаки фестивал во Битола, што значи дека нашите организатори, како и странското жири, имале добар нос за тоа што значи квалитетен европски филм оваа година. Jetzt fass mal meine Titten an. Hast du schon mal so geile Titten gesehen? Ich will leben, Jahid. Ich will leben, ich will tanzen, ich will ficken. Und nicht nur mit einem Typen. Verstehst du mich? Ich bin ja nicht taub. Dann Scheiß verstehst du. It's great. We didn't expect that, to be honest, you know. We really didn't expect it. And if you don't expect something, it's much more sweeter, you know. The same with Berlin. He's one for you, one for me, you know. And it's a good thing. Шпанскиот внатрешно море победи во две многу важни категории: најдобар режисер во името на Алехандро Аменабар и најдобар актер, наградата која очекувано ја собра Хавиер Бардем. Иако беше сметан за фаворит и за главната награда, најдобар европски филм, сепак филмот на Аменабар на домашен терен беше еден од најфалените наслови. За разлика од Со главав ѕид, Внатрешно море не доби мечка, туку Златен лав во Венеција и представува шпански кандидат во трката за Оскар од неанглиско говорно подрачје во март следната година. ¿Quién es esa chica? Una. Pues sale muchas fotos. Era una chica del pueblo. Me das una calada. Pero tú fumas. And it's always difficult when you choose to make a film, as this was the case in Spanish, and you don't have a mega star, as we had, for instance, in the other. The journey is different, but I hope that the audience is asking for new things, and I think European has new things to offer. Најголем лузер оваа вечер беше прекрасниот филм на Педро Алмодовар, Лошо образование, кој го отвори овогодинешниот Кански филмски фестивал. Иако беше номиниран во 5 категории, тој не доби ниту една статуетка. Но за Алмодовар најважно е: First of all, to make good movies, entertaining movies, alive movies, and well, that's the secret. Звездата на драмата за абортусот, сместена во 50-тите години од минатиот век, Вера Дрейк, актерката Имелда Стаунтон, ги победи Пенелопи Круз и Сара Адлер во трката за најдобра актерка на Стариот континент. За разлика од неа, режисерот Майк Ли овој пат остана со кратки ракови што се однесува до наградите. We was in one room after we got married, weren't we, Dave? It was in one room for years, yeah. Mill Road. Yeah, we had some good times in there, didn't we? Christmases. But one of these days, you might find that one room ain't enough. I've been a bit previous there. He knows what I mean. Well, you've got to think about it, ain't you, Of course you have. Yeah, I'll be an uncle. We got a bit of news to tell you ourselves. Yes. Me and Joyce. Oh, yes? What is it? I've had to keep my trap shut all week. Oh, dear. Come on, Frank, spit it out. Well, Well, go on then. Joyce is going to have a baby. Други значени победници на 17-тото дефиле во Барселона беа Ањас Жауи и Жан-Пьер Бакри, сценаристите на францускиот филм Погледни во мене. Најдобар директор на фотографија беше прогласен Едуардо Сера за неговата работа во прекрасниот Девојката со бисерна обетка. Бруно Куле беше прогласен за најдобар композитор на филмска музика за неговата работа во филмот Хорот, а 2046 на легендарниот хонкошки режисер Вон Кар-вај ја доби наградата за најдобар неевропски филм.愛情其實有時間性，你以為會一拍即合，但係結果往往都係似是而非。我開始幻想自己係一個日本人，愛上咗一個遲鈍咗嘅機械人。 Според гласањето на европската публика, за најдобра актерка беше прогласена Пенелопи Круз, Даниел Брул за најдобар актер, а Фати Хакин за најдобар режисер. Вечерта беа доделени и награда за голем придонес во светскиот филм, како и традиционалната награда за животно дело. Нивни добитници беа норвешката легенда, актерката Ли Фулман и шпанскиот режисер Карлос Саура. You talking to me? You talking to me?
talking to me? Well, then who the hell else are you talking? Talking to me? Well, I'm the only one here. Како надоврзување на европските филмски награди, вечерва во култната сцена, инсерт од филмот на италијанскиот и пред се европскиот режисер Бернардо Бертолучи. По фантастичниот последниот кинески цар од 1987-та, Бертолучи се префрли на приказна сместена на црниот континент, каде европјаните оставија голема трага со своето колонијално владење. Sheltering Sky, преведен како Чај во Сахара, е малечко ремек дело во кој непрегледните пустински пейзажи ве оставаат без див. Џон Малкович, Дебра Вингер и Кембел Скот е актерското трио кое даде голем придонес за успехот на овој филм. Се префрламе на територијата на берберите. You take off your shoes, monsieur. No, thank you. You pay her because you take up her time. That's all, monsieur. That's all. Why are you whispering? Shh. Because of the man in the other tent. Her name is Mania. يا عمري جايين 3 بنات عايشين في جبل وباغين يروحوا أكثر من الكل يشربوا أتاي في السحب، لكن ما كاينش عندهم دراهم. فكروا يروحوا يربحوا المال في قهاوي المزار. نهار من نهارات وصل الطرقي راجل غزال وراكب في جمل يهبل. دين رب، نعم دين والديك، نعم دين امك، نعم دين بوك، اجي. هو فين هو؟ اجري اسكت اجري يا سعد. Вечерва рубриката Во тек, во која вообичаено ви представуваме нови филмски остварувања. Може слободно да ја наречеме ретро поглед, затоа што се работи за два стари филма
кои своите родендени ги прославија со DVD изданија. Дами и господа, однесено со виорот и Мери Попинс. Однесено со виорот е најпопуларниот филм во британската историја, според неодамнешното истражување на Британскиот филмски институт. Институтот како критериум ги земал продадените билети, а не бокс офис извештаите, и дошле до бројката 35 милиони луѓе кои го гледале филмот од 1940 година, кога е снимен, па наваму. Токму затоа, Однесено со виорот деновиве доживеа и своја DVD премиера. Главната хероина Оливија де Хевиленд беше присутна на настанот и еве го незиниот одговор на прашањето за значењето на ова издание. The significance of it, it was just time to put it in a new dress is all. Who would believe that after 65 years a motion picture would still be playing to new audiences as fresh as though it were made yesterday? На второто место на листата е Звукот на музиката, уште една класика од 1965 година со 30 милиони продадени билети, а на третото место се наоѓа Диснеевиот Снежана и седумте џуџиња од далечната 1938 со 28 милиони публика. Од поновите филмови на листата на гледаност помеѓу првите 20 фигурираат трите делови на Питер Джексон, Господар на прстените, потоа Титаник и Јура паркот на Спилберг, што е доволен доказ дека кинопубликата била далеку помногубројна во минатото, кога видео и DVD технологијата воопшто и не постоеле. Southern hospitality is at fever pitch as distinguished visitors arrive, headed by producer David Selznick and screen stars Olivia de Havilland and Vivian Lee. Интересно за ова истражување е што филмовите снимани по 1970 година, откако веќе не се броеле продадените билети, туку само заработувачката, институтот ги користел годишните податоци во редовните филмски публикации. Ова истражување и формирање на листата на најпопуларни и најгледани филмови на Британскиот филмски институт беше презентирано на британската телевизија Канал 4 во шоуто Ултимативен филм. A love affair you'll remember as long as you live, filled with all the fire and fury of the times in which it happened. Gone with the Wind. First picture to win 10 Academy Awards. The most honored, the most talked about motion picture in all film history. Larking about. Have you ever seen the grass so green or a bluer sky? Oh, it's a jolly holiday with Mary. Mary makes your heart so light. You haven't changed a bit, have you? When the day is grey and ordinary, Mary makes the sun shine bright. А освен Однесено со виорот, кој го освои првото место на британската листа како најгледан филм на сите времиња, и еден друг легендарен наслов имаше повод за славје, 40 години од својата премиера. Се работи за мюзиклот Мери Попинс, чија екипа повторно се врати на местото на злосторот, Ел Капитано театарот, каде и се одржа оригиналната премиера на 27 август 1964 година. Во главните улоги во овој филм на Волт Дизни играат Џули Ендрюс и Дик Ван Дайк. Еве ги сеќавањата на главната актерка за премиерата пред 40 години. I think it was Walt and his smiling face. I've got some wonderful photographs of that night, with all of us looking a lot younger, and just Walt was so happy. Perhaps it's a witch. Of course not. Witches have brooms. Во другите улоги во Мери Попинс настапуваат и Глинис Джонс и Керин Нейл, кои беа присутни на репремиерата, како и Лери Хегман, Џорџ Лопес и Руис Мери. Our daughters will adore us.
and they'll sing in grateful chorus. Well done, Banks. Well done. Banks. Mr. Banks. We had no idea that it was going to be this big a hit and that we'd be here this many years later. It doesn't feel like 40 years later, really. И по повод овој јубилеј, како и во случајот со Однесено со вирот, и Мери Попинс беше издаден на DVD формат во ремастерирана и звучно збогатена верзија, која од овој месец може да се купи преку популарните онлайн страници кои се занимаваат со продажба на филмови. In a most delightful way. И за крај вообичаено порција филмска музика. Малкуми на режисери може да се пофалат дека со години соработуваат со ист и пред се квалитетен филмски композитор. Девид Линч и Анджело Бадаламенти се токму таков двоец, кој од филм во филм се надминува себе си. Вечерва музичко парче од можеби најчудниот, но не и најлошиот филм на Девид Линч, обична приказна од 1999 година. Сместена во срцето на Америка, оваа приказна ги нема оние чудни ликови на Линч, туку како што кажува и насловот, се е обично и секојдневно, но само навидом, нели? Оваа визија на прекрасен начин ја доловува токму Бадаламенти со својата музика. Уживајте и поздрав до следниот понеделник, секако не заборавајќи го терминот за фестивалската премиера на Телма вечерва од 22:50. Чао, чао!